20 години успешна работа, време е да погледнеме зад нас и да се прашаме, како стигнавме тука? Кои се нашите цели? Кон каде се движиме? Од каде тргнавме? Прокредит банка беше основана пред 20 години како директна германска инвестиција, која започна од нула, без спојување или купување на друга банка, но со јасна визија да остави позитивно влијание врз македонската економија. Денеска таа е системски значајна банка, дигитална банка, која е една од значајните играчи во македонскиот банкарски сектор. Почетоците во 2003 беа во фокус на поддршка на многу мали и микропретпријатија, кои што во тој период не беа поддржувани од постоечките банки. Постоечките банки не беа заинтересирани за овие новонастанати бизниси, заради тоа што тие ниту имаа кредитна историја, ниту имаа официјални биланси на работење. Тие воглавном се финансираа со средства од семејствата или од пријателите, кои не беа доволни за нивниот понатамошен развој. Кредитирањето од страна на Прокредит банка беше возможно само со поинаков пристап, со високо обучен кадар, со германска технологија за анализа на овие бизниси. Тогашните клиенти на банката беа фамилиарни бизниси, без кредитно искуство, со низок капитал, но профитабилни и способни да земат кредит. Тие за прв пат отвораа сметка во нашата банка, за прв пат земаа кредит во нашата банка и добија за прв пат банка партнер која беше поддршка во развојот на нивниот бизнис. За да може да се направи точна проценка на кредитната способност на овие бизниси, нашите вработени правеа кредитни анализи на местото на работењето на бизнисите наместо во банка. Ова всушност беа и основите на поставување на одговорното банкарско кредитирање, кое тогаш беше и сѐ уште е основа на нашето работење. Важноста на овие претпријатија за македонската економија се зголемуваше со текот на времето и со развојот на овој сегмент и банката се развиваше со голем успех, станувајќи препознатлива и синоним за поддршка на бизнисите. Затоа што имаме одговорност кон тие со кои растеме заедно, кон сите што ги разбираат и ги делат нашите вредности и цели, почнувајќи од вработените, па сѐ до нашите клиенти. Одговорност кон нашето партнерство кон нивниот личен и професионален развој или кон нивната транзиција во одржливи и одговорни компании, што прават добро за општеството и за животната средина. За раст и развој на компанијата голема заслуга има нашата соработка со Прокредит банка. На обострано задоволство и добиена поддршка во клучните моменти создадовме една заедничка приказна стара 20 години. Работата на банката со клиентите не се сведува на класична трговска сделка, каде даваме кредит со цел за возврат да добиеме камата. Ние нудиме многу повеќе од обична трансакција. За секој бизнис изработуваме квалитетна годишна анализа, која што се претставува пред секој клиент, со цел директно да укажеме за позитивните резултати од работењето, но и области каде што може да се подобрат. Преку овој начин на работа, клиентите добиваат голема додадена вредност во соработка со банката, истовремено стекнуваат голема доверба во нас и самите бараат на редовна годишна основа да го дискутираме бизнисот со нив. Јас ја споредувам компанијата како да бевме некој искусен алпиниста кој што ќе биде ставен на Хималаите да го искачува Монт Еверест. Но поради реткиот воздух на височините има сериозни проблеми со недостаток на кислород. Ние во тоа време бевме токму тоа. Во тој момент во нашата компанија се појавува Прокредит банк. Ни ја донесоа неопходната боца на кислород во вид на кешфлоу. Нашите вработени имаат голема улога во градење на партнерски однос со бизнисите. Секој клиент добива одговорен советник, кој што на редовна годишна основа го следи квалитативниот развој на компанијата и финансиските резултати. Нашите колеги се многу добро запознаени со макроекономските случувања во земјата, како и трендовите кои што се валидни за специфични индустрии и како тие трендови имаат конкретно влијание на одредена компанија. Секоја компанија, врз база на финансиска анализа, добива годишен лимит за задолжување, што значи дека однапред секоја компанија знае кој е максималниот износ, структурата и типот на кредитни производи кои што може да го користи. Со овој пристап на работа овозможуваме максимална предвидливост, сигурност и брзина во користењето на кредитни производи од страна на бизнисите, кое што е од исклучителна важност ако се земе во предвид динамичноста на опкружувањето. Одговорноста во кредитирањето значи и внимателност кога станува збор за задолженоста на клиентите, која што треба да биде во согласност со нивниот финансиски капацитет. Наша одлика и нешто по кое што сме препознатливи на пазарот и клиентите го ценат е и давањето на совети и препораки за стабилен финансиски развој, кој што дополнително го гради и го зацврснува нашиот однос кој што го имаме со клиентите. Еден од основните принципи на нашето работење е секако одговорното кредитирање. Тоа подразбира индивидуален клиентски пристап, детална финансиска анализа и квалитетна проценка на специфичните потреби на секој клиент. Самиот факт што банката е високо дигитализирана, ја прави услугата за физички лица многу брза, квалитетна и ефикасна. Токму тоа е причина зошто банката е многу привлечна за клиенти кои што се во постојана трка со времето, кои што не сакаат да губат време на чекање по шалтери во банка и сакаат автономно да ги извршуваат своите трансакции. Одговорноста кон општеството, економијата и зачување на природата ги привлекува прогресивните граѓани во Македонија, кои што ги препознаваат овие вредности на банката и самите се убедени во истите. Самиот факт што банката е промотор на култура на штедење, наспроти нерационално трошење и конзумеризам, сме привлечни за клиентите кои што сакаат своите заштеди да ги чуваат кај нас. Тоа не значи дека банката не кредитира физички лица, туку напротив, кредитира одговорно и со принципи. Даваме кредити за инвестиции, стамбени кредити. Тоа се кредити со кои што се подобрува квалитетот на животот на клиентите и истовремено не придонесува за задолжување надвор од нивните можности. Морам да признаам дека соработката со клиентите од самиот старт ја градиме да биде долгорочна. Од една страна, тука сме за нив за користење на дигиталните банкарски услуги секојдневно, а од друга страна, тука сме за нив и кога им треба совет за некоја животна инвестиција, како на пример во нов дом или пак кога носат одлука за своите заштеди. Ја даваме најдобрата понуда за клиентот, а всушност таа понуда е најдобра и за банката. Затоа што кога имаме среќен клиент, тој среќен клиент потоа ќе не препорачува и понатаму. Токму затоа и Прокредит 20 години успешно функционира, баш заради среќни клиенти кои што имаат доверба во банката. Веруваме во одговорно и паметно управување на средствата на нашите клиенти и правиме сѐ да им бидат достапни во било кое време и на било кое место. Отворени сме и се грижиме да се добро информирани и едуцирани за да донесат вистинска одлука за своите средства. Затоа што сите наши партнери заслужуваат сигурност, безбедност и флексибилност. И само заедно може да направиме промени што оставаат трага. Во претходни две децении бевме пионири во исклучително битна област во банкарско работење – дигитализација. Веднаш по воведување на електронско банкарство вложивме напор преку едукација и промоција на предности на дигитални плаќања да ги пренасочиме сите наши клиенти на оваа платформа. Први воведовме зоните 24/7 како замена на класичното банкарско шалтерско работење и комплетно дигитализиравме сите готовински операции во денари и во евра. Не застанавме тука. Наставивме и со дигитализација на административни операции. Така први воведовме платформа за електронско потпишување на барања и договори за кредити и гаранции. Во континуитет работиме не само на воведување на нови технологии, туку уште побитно е на нивна масовна примена од страна на клиенти. Наметнуваме забрзана дигитализација затоа што веруваме дека дигитална еволуција на мали и средни претпријатија е неопходен чекор за нивниот понатамошен развој и за зголемување на нивна конкурентска предност. Прокредит банка ни пружи голема поддршка во остварување на две големи инвестиции со доста поволни услови за нашето работење и сега повторно е заедно со нас во инвестиција за одржливи извори на енергија, односно фотоволтаични панели. Ние веруваме дека банки носат сериозна општествена и еколошка одговорност преку проекти што ги финансираат. Затоа ние пред да финансираме некој проект, правиме проверка на дугорочна одржливост, не само економски аспект, туку и од социјални и еколошки. Доколку идентифицираме зголемен социјален и еколошки ризик, предлагаме корективни мерки кои може да намалат или елиминират во потпуност идентифицирани ризици како услов за понатамошно финансирање на проект. Ние сме банка која поддржува економски раст преку финансирање и поддршка на мали и средни претпријатија, али не сакаме да овој економски раст биде на штета на животна средина. Тука повлекуваме црвена линија. Во нашите секојдневни активности посветуваме големо внимание на намалување на негативното влијание врз општеството и животната средина. Принципиелноста во овој поглед може да значи понекогаш и откажување од соработка со одреден клиент, доколку дејноста со која се занимава или пак инвестицијата која сака да ја направи може да има негативно влијание врз околината. Од друга страна, промовираме и поддржуваме проекти за зголемување енергетска ефикасност и инвестиции во обновливи извори на енергија. Во директна комуникација со клиенти и даваме предлози за инвестиции кои на нив може да им донесат финансиска придобивка, а истовремено да имат позитивно влијание на животна средина. Поради ова, 20 години одговорноста ни е на прво место, затоа што знаеме дека тоа што го правиме денес го обликува светот утре, и затоа влијанието на секоја наша одлука и на секоја наша акција го проценуваме внимателно, затоа што одговорноста значи свесност за постапките и за влијанието што го имаат на светот околу нас, но и нивно добро планирање за тоа секогаш да биде позитивно. Во банката градиме култура на отворена и транспарентна комуникација, взаемна почит и разбирање. Нашите вработени се синоним за професионалност, квалитет и етичност, особини кои што се препознаени и потврдени и од нашите клиенти. Банката има развиено уникатен модел за вработување, развој и менаџерска обука за своите вработени. Во процесот на вработување ние им даваме шанса на младите, оние кои што само го завршиле факултетот, без претходно работно искуство, но луѓе кои што имаат интегритет, имаат желба да учат и да напредуваат. Со нас, тие го стекнуваат потребното знаење, вештини и обука за работа преку нашата регионална онбординг програма. Онбординг програмата трае 6 месеци и во неа се вклучени искусни вработени од банката, но и менаџери од банките во ПроКредит групацијата, со цел изворно да се пренесе знаењето, динамиката на работа, но и институционалната култура на банката. Познавам голем бенефит во можноста за личен развој, образование и искуства кои ги нуди банката преку своите обуки, и тоа за сите вработени, без разлика на работната позиција. Уште првата недела од работењето согледав дека мојот глас навистина се слушаше, иако бев нова, што ми даде дополнителна мотивација да дадам сѐ од себе за да ја оправдам дадената доверба. Тоа што најмногу ми се допадна е дека ПроКредит го цени карактерот и уникатните карактеристики кај луѓето, кои го редефинираат и рушат познатиот стереотип за банкари. ПроКредит банка нуди дополнителни обуки и во нашите регионални тренинг центри во Велес и Београд. Покрај тоа, нашите вработени имаат можност да присуствуваат на обуки и во Банкарската и менаџерска академија во Фурт, Германија. Тамо, покрај редовните обуки по англиски јазик, нашите вработени може да изучуваат и теми од областа на банкарство, финансии и економија, но и теми кои што се поврзани со историја, етика и други општествени науки. Преку овој модел на вработување и обука, свесно го одбравме подолгиот, но и поскапиот пат на градење на кадрите внатре во банката, наместо да превземаме луѓе од други институции. Сепак, сметаме дека ова е вистинскиот начин кој што ќе ни овозможи на долг рок висок квалитетна услуга, но и зачувување на нашата институционална култура. Особено горди сме на фактот што сите колеги кои што се раководители во банката имаат започнато на оперативни работни позиции и се имаат изградено како професионални менаџери внатре во нашата институција. Мојата приказна во ПроКредит започна пред 20 години, речиси со самото основање на банката. Работам со луѓе на кои им верувам. Луѓе кои се отворени и кои се одговорни. При тоа работам во банка која е одговорна и каде моите етички вредности целосно се поклопуваат со системот на вредности на банката. Чувството да работиш работа која што навистина ја сакаш, во институција во која се чувствуваш убаво и вреднувано, е од непроценливо значење. Нашите вработени, нивната посветеност, квалитетот и знаењето не прават препознатливи на пазарот и не позиционираат како банка, вистински докажан партнер за клиентите. Поради сето ова, веруваме дека пред нас е уште поубава и поуспешна иднина. И ако демонстрираме одговорност кон неа, таа ќе дојде побрзо од очекуваното, а одговорноста најдобро се покажува со дела, преку пример. Пример за одговорност веќе 20 години. ПроКредит банка.